После пеклани, јавното комунално предпријатие Солидарност деновиве работи на нов зафат со реконструкција на канализациона мрежа на улицата Кеј 30 август на влезот од Виница. Јавното предпријатие Солидарност Виница во изминатите 10 на дена врши реконструкција на дел од канализационната мрежа на улицата Кеј 30 август во Виница. Причина за реконструкцијата е постојаните дефекти на овој дел на водоводната на канализационната мрежа, бидејќи таа канализационна мрежа е со мал профил P200, а по неа доаѓаат и водите од населбата Градец и од целото Градец, така да се собира поголема количина на вода од првично предвидената и за таа цел ние мораме да извршиме реконструкција на овој дел, кој што е најнизок дел од целата територија на градот Виница. И ги заменивме цевките P200, постојачките P200 со нови канализационни цевки со профил P400. Вкупната должина на овој зафат, кој општинската каса ја чини 406.000 денари, е 123 метри, а главен изведувач е јавното комунално предпријатие Солидарност.